Премо започна како минорен стопански субјект со 6,5 милиони денари собствен капитал. Денес Премо тежи 23 пати повеќе и тоа без рефинансираните средства од остварената добивка, низ кои изминатите години се вложени во други деловни зафати, како и значителен дел средства кој представува повеќе од 10% од вкупниот капитал за даноци и други јавни давачки. Почитувани, Преон до крајот на 2015 година исплати 6994 кредити, од кои 6513 на физички лица и 481 кредит на правни лица. Сакам најнапред да го вратам во сеќавањата, мои и ваши, Душко Заев, кому сакам и да му го посветиме вечерашното чествување. Со Душко го започнавме проектот Преон, но за жал не можеме заедно да го славиме неговиот 20-годишен зенит. Тоа што јас го знам е дека и зенитот, и Душко се високо на небото, а многу сакам да се надевам дека тој зенит е близу до него, го гледа и заедно со нас слави и се гордее со тоа, оти Преон обстојува и успешно работи. Таа надеж пак е повод да им порачам на младите, кои полека не заменуваат, а и на оние што нивки ги заменуваат, да работат напорно и зенитот на Преон да го вивнат уште повисоко на 30, 40, 50, па и многу повеќе години, да го доближат до дофат, да се ракува со него. Јас ја напишав монографијата, но не сметам дека е само моја творба. Исто толку е и на Убавка, и на Катерина, и на Вице, и на Марија.